Стигнаа ли фекалиите од Осојница во Брегалница? Новоселци од утринава се жалат на неподнослива реа. Имаше страшна миризба. Се спуштив до Брегалница и не се пристапуваше. Онаа миризба што е пред 10 години осеќав од лагуните, од свињарската фарма од Штип, се повтори и сега. Непријатна миризба од Брегалница овдешните жители чувствувале и друг пат, но утринава ситуацијата била неподнослива. Мирише, а сега па ептење, многу е, многу, многу тоа. Не знам што да кажам. Од што дојде, од како дојде, еден Господ нека знае. Многу лошо, катастрофа. А од кај дојде таа миризба, што се фрли во оваа вода, што не се фрли, не знаем. Состојбата со Брегалница овдешните жители ја оценуваат како алармантна и се сериозно загрижени за своето здравје, зашто од таа вода ги наваднуваат околните бавчи. Тешко, па ние тука си имаме бавче, гледаш, вадиме си, садиме, воа не е еколошки. Дома фамилија си ранеме ние од ово, не е така само да се фрле нешто, у река да е. А реката никој не ја рачуна дека е корисна, некој си од неа користи се, ја тука бавче има многу, луѓе што си живеат. Благодарение на дождот од пред некој ден, нивото на реката е покачено, па овдешните жители, освен непријатна миризба, не сведочат и за помор на риби. Претпоставка е дека ова е резултат на вчерашното загадување на Осојница, за кое алармираа вработените од водостопанство. Мострите од Осојница се испратени на испитување, пошто веројатно ќе се знае која е причината за загадувањето. Претпоставка е дека поголема количина на фекална материја е испуштена од некоја од фармите во Виничко.